Одгледувањето на кози ниту најмалку не е лесна професија. Вниманието потребно да се посвети е поголемо отколку кај одгледувањето на овци, тврди нашиот агроаналитичар Ангел Бојаджиев. Интересен факт, потенцира Бојаджиев, е козите се чувствителни од родот копитери и се подложни на заболување отколку овците. Вниманието е поголемо кога се работи за нивно шталско одгледување. Зошто? За одгледувањето на кози во штални, во затворени услови, мора да се запази одредена температура. Температурата во самата штала треба да биде 25 степени, треба да биде влажност да не биде повисоко од 60. Исто така треба се запази за струјењето на воздухот, треба да биде и треба секојдневно да се чисти халата и повремено да се врши дезинфекција како не би се створиле некои бактерии, вируси, микроорганизми кои што би можеле да наштат на самите кози и на здравјето на самите кози. Што најмногу е потребно да се внимава при молзењето на козите. Многу е битно да знаат да првите млазови кои се измолзат од самите кози бидат на земја, бидејќи со самото движење на самото виме има бактерии и првите млазови содржат најмногу бактерии. Исто така при молзењето треба на црна хартија или црна пластична подлога да се измолзат неколку капки за да се види дали млекото чисто. Доколку е чисто, веднаш се преминува на молзење. Отколку ќе се изврши самото молзење, млекото се става во лактофризер и се чува, исто така се чува во фрижидер на температура да биде ладно, да не се чува на собна температура или да биде на жешки денови да се чува надвор бидејќи може да се расипе. Претежно во Македонија се одгледуваат две раси на кози, така наречената алпинка и кози од родот сам. Карактеристичен е податокот дека дневно козата троши од 5 до 7 килограми сточна храна. Поради мощна примамливата цена од 50 евра по грло, на агропазарот најбарен е подмладокот на козите, односно јаринјата.